Со пари од државата Пробиштипке гради водоводивот Весила, Министерството за животна средина издвои 3,5 милиони динари за изградба и реконструкција на водоводните мрежи во Кундино и Турско Рудари. Во Кундино ќе се реши проблемот со водата за пиење на околу 80 на постојани жители, проект вреден околу 2 милиони динари. Проектот Кундино, кој што опфаќа до завршување на веќе неколкупати правени интервенции на овој водоснабдителен систем, кој што треба да се поврзи со Кратовскиот цевковод на местноста Жгури, понатаму со приклучна шахта, замена или да поставување на некои спојки, вентили, воздушни вентили. Во Турско Рудари пак работите ќе се одвиваат во две фази, а проектот ќе значи чиста и здрава вода за пиење на околу 170 овдешни жители. Едната делница од поврзување на Злетовскиот водовод до препумпната станица ќе биде завршен во текот на оваа година со наредната програма. Сигурен сум дека Министерството повторно ќе не подржи да го продолжиме и да го дозавршиме целиот овој проект, со што вкупната вредност би изнесувала некаде од 9 милиони денари. Во оваа фаза 2 милиони денари се одобрени од страна на Министерството за животна средина. Градежните работи на двете водоводни линии ќе започнат за околу еден месец, а денес во Пробишти беше подписан договор меѓу Обштината и Министерството. Ги поддржуваме ваквите проекти кои придонесуваат за подобра животна средина, подобри услови за граѓаните на Обштината Пробишти. Понатаму ќе ги продолжиме ваквите иницијативи на градоначалникот, со кои морам да признам дека имаме одлична соработка до сега. Од утре општината ќе започне постапка за избор за компанија која ќе ги врши градежните работи, а се очекува поголемиот дел од нив да бидат завршени најдоцна до јуни.